И во пресрет на претстојната зимска сезона на Осоговските планини, спортско-рекреативниот центар Пониква нема да понуди нови содржини во делот на снежните спортови. Во очекување на првиот снег сѐ се сведува на двата ски лифта кои, доколку бидат во функција, ќе обезбедат скијање на патеките број 1 и број 3. За жал, општина Кочани во партнерство со општина Пробиштип со децении наназад никако да осмислат и реализираат проекти за пробивање на уште една скијачка патека која би го амортизирала притисокот во шпицевите и викендите, кога на Пониква излегуваат и по неколку илјади љубители на снежните убавини и зимските спортови. Впечаток е дека наместо осмислен развој на овој туристички капацитет со ограничен капацитет токму во централниот дел, се трупат градби без некоја долгорочна контрола, што од година во година го стеснува просторот за посетителите. Практично на посетителите во услови на снег им преостануваат слободни за шетање само патиштата по кои мора да се движат заедно со возилата. Зголемената градежна кампања за викендици и поголеми сместувачки капацитети создаваат проблеми во делот на обезбедување доволно вода. Едно од решенијата за изградба на мала акумулација на Раминска чешма се пролонгира со години. Поради тоа, како и поради фактот дека Пониква станува тесна за сите кои сакаат да имаат свој објект во атрактивниот туристички центар, можеби е време да се размислува за дислокација на ски лифтовите надвор од централниот дел, но тоа се сериозни и захтевни проекти кои ќе чекаат подобри времиња.